prsten i parfem. Nova knjiga vo dva dela, odnosno 7 prikazni plus 1. Оваа нова книга, потписник е мојот долгогодишен пријател, човек, жива енциклопедија, професионален новинар, господинот Мишо Китановски. Прстен и парфем е збирка од, како што кажав, 7 приказни, 7 раскази, во кои што се откриени непознати нешта за вистинските личности кои што оставиле трага во времето кога постоеле. Додека пак настаните, кои што се тие нели учесници, се делумно автентични, а додека за останатиот дел од книгата, како што вели самиот автор, тој не раскажува, туку кажува. И сега неговото кажување пак е еден чудесен литературен свет низ кој се преткажува низ 7-те приказни. Но да не должам многу со најавата, туку ќе го поздравам господинот Мишо Китановски. Добро вечер и добро ни дојдовте во телевизија Сонце. Ви благодарам многу. Нека е добра вечерва. Вашите гледачи, односно сега гледачите на ТВ Сонце, да се чувствуваат спокојно, зашто ќе стане збор за она што некој пат се случувало на овој етничко-географски македонски простор, но не од аспект на пукотници и пукања, туку од човеколюбивата страна, дека дојденците се обиделе да остават трага, ваква или онаква, но едноставно и да се вградат во некој приказ. Така. Еве, господин Китановски, каква е оваа книга? Зошто Прстен и парфем? Јас како новинар почнав 1963 година, сега е тоа многу далеку, во студентски збор. Меѓутоа, кога поминав професионално, таму беше полупрофесионално, кога поминав професионално во Весникот на Синдикатите на Македонија, Трудбеник, имав прилика. Зашто во тој вестник уредниците ми дадоа работно место, новинар, слободен репортер. Секој понеделник во редакцијата ми се отвараше патен налог и кај јас ќе помислев таму одев. Точно заради тие одења, заради средбите со прекрасните македонски старци од сите делови на, оваа Македонија, имав прилика да чујам нешто незаборавно, нешто што 50-тина години во мене вриеше, клокотеше, ме предизвикуваше, бараше да го речам. Ама јас, подпирајќи се врз автентичноста на нивните кажувања, имам прилика сега да подспомнам и да напоменам дека приказната за мис Елен Стон и за нејзиниот прстен ја слушна во селото Русиново-Беровско, односно од старците што тогаш биле деца. Вториот расказ посветен на Мирослав Крлежа, на големиот хрватски и европски писател, мислител и што драмски писател со Глембаевите го потресе театарскиот свет, имав прилика тоа да го слушнам, односно да го прочитам прво во неговиот роман «Знамења», потоа во интервју, во книгата интервју «Разговор со Крлежа» од хрватскиот писател, потоа од 5-те тома Крлежијана на Енис Ченгиќ и уште повеќе директно јас да се запознаам, односно да имам увид во документацијата за неговото судење во Скопје да биде стрелан. Третиот расказ, што е произлез пак на кажувања, значи, тоа е расказот «Срцето на доктор Арчибалд Райс». Случајот со него е многу интересен. Тој доаѓа на Балканскиот простор, учествува во Македонскиот фронт до Солун, ама неговите пишувања и сведочења за македонците во таа војна и за Македонија воопшто
на некои места во некои други држави се фалсификуваат. Тоа значи се бришат, се бриши името Македонец и Македонија, туку се става нешто друго. Четвртиот расказ е Парфемот на Сара Бернар. Ако се знае дека таа беше позната не само париска, француска и европска танчерка, театарска глумица и филмска глумица подосна, и дека таа доаѓа пред да тргнат војските на македонскиот фронт на Солун, таа гостува, му е гостинка на францускиот генерал Депере, и кога изведува пред нив представа, убедена и му шепнува: генерале, ние утре ќе победиме. Тој циклус на сведоштва, што јас ги преточив во расказ, всушност, што беше целта моја? Целта моја беше историскиот наратив во македонската литература да го вратам, односно, да им понудам на читателите четиво, кое во миговите на расположба за читање, да ја почувствуваат топлината на изминатите децении, па и век, за да се уверат дека се што дошло овде оставило позитивна или негативна трага, што, за жал, се одразила врз вкупниот живот на македонскиот народ. Петтата приказна, односно расказ, е Револверот на Мара Бунева. Тоа е познато во македонската историографија, на која страна била, што направила и сличина. Меѓутоа, од тој настан имав јас прилика да сретнам жив човек, жив учесник. Тоа е професорот доктор Миодрак Хаджиристич од Природно-математичкиот факултет. Тој тогаш како дете си играл джамли во паркот пред жена Борец, пред градската болница. Кога она тргнала да го убива српскиот началник Жика Лазиќ, таа го замолила да ѝ прави друштво, ветувајќи му дека ќе му купи бомбони. Значи, тие сите работи ги имав. Следниот расказ ми е мојот татко, другарот Сталин. Јас сакав со тој расказ да ставам точка на приказната за информирото и за луѓето што настрада на голиото. И најпосле, со последниот седми расказ, што носи наслов Козите на Лазар Колишевски, всушност, како дете, имам тажни спомени заради таквото формирање на селските работни задруги, односно, за одговор на Сталин, на тогашното југословенско раководство, дека не го напуштаат собствениот автентичен југословенски пат во изградба на социализмот, односно комунизмот. Значи, јас се обидов, мислам дека и сум успеал, такви одгласи имам од читатели, дека со топлината на раскажувањето сум се обидел да отсликам еден период, што е се случува во 50-тина години, кој што оставил длабока трага во сеќавањата, во спомените, во чувствата, па и во семејствата за некои такви или онакви, вакви или онакви настани. Тоа јасно ми покажува дека враќањето на историскиот наратив во македонската литература, што многу забележително, многу оригинално го направија Ванчо Николески со романот Гоце Делчев, Ѓорѓија Баджиев со расказот Табакерата, посветена на Гоце Делчев, потоа романот И бол и бес на Славко Јанески, филмската продукција македонска на тој план оставија трајни траги, што мислам дека и возбудуваат, и ангажираат, и уште повеќе опоменуваат некои работи да не му се случат на овој напатен македонски народ, со векови однародуван, денационализиран и асимилиран, да не му се повторат
со таква жестина и со таков еден пресметлив аспект од сите оние што го владееле овој простор низ минатото и вековите. Така, сите овие луѓе, нели, што ги спомнавте, ни сте познати, нели, од Мара Бунева, нели, Лазар Коришевски до Мисто. Сигурно дека сте слушнале вистински приказни и за други вакви познати историски личности, но вие се одлучивте токму само за седум вакви личности, за седум приказни раскази. Зошто само седум? Јас сега интензивно ја подготвувам книгата записи за вистината, за расказите во прстен и во прстен и парфем. Јас сакам да кажам кој ми ги раскажа, а кој низ мојот авторски пристап, привод и филтер, јас ги ставив на харти и ги понудив на читателската јавност. Значи, мојата определба не беше ништо друго, туку надвор од пукањето, надвор од крвта, надвор од она што досега не е познато од многу записи, автобиографии, од многу книги, да речеме од домашни, од странски автори, историскиот приот, кон некој настани да го гледаат од свој аспект. Јас се обидов сите тие ситни, мозаични камчиња, да ги погледнам самостојно, оттргнато, осамено, но многу речито да покажам и докажам дека прстенот господјата мис Елен Стон, што ја го дала мајка и не го подарил на конјоводецот шесте месеци, туку така и за джабе. Туку го подарила затоа што ја го спасил животот и затоа што ја испратил во Америка да си појди среќна и весела по откупот и по сета Голгота. Сето тоа ми даваше за право да речам и да доречам дека човековиот живот е многу краток за да може да се поправа, да се коригира, да се додава или да се мистифицира. Јас ги прикажав моите личности во првиот дел од секој расказ автентично како биле, што се случило со нив и како тие изреагирале. А во вториот дел си ја зедов мојата авторска имагинација и го ставив она што во дадениот момент им припаѓало на тие луѓе. Значи, тие тоа го направиле. Ако не во Скопје, тогаш го направиле на брегот од реката Брегалница во Штипско. Со тоа сакав да покажам дека Мирослав Крлежа одбил да биде српски војник затоа што рекол дека каде сме дојдени и зошто се бориме, кога овие луѓе не зборуваат никако бугарската војска, ама не зборуваат никако српската војска, односно како мене. Сето тоа го водев од приказна во приказна, за на крајот да со тажно срце, самиот јас, да раскажам приказна за напуштањето, за опустошувањето на Македонија со нејзините своји китни, убави и над 1700 села и селца. Значи, тој живот, таа некогашна, па макар и сиромашна, но богата хармонија во семејството, ми одзвонуваше до оној момент додека не го ставив расказот на хартија. Така се одвиваат тие сите работи. Најпосле да речам, јас до 1906 година дома чувавме парфем со името на Сара Бернар. Тоа беше најдраг спомен, бидејќи еден од актерите во таа приказна е мојот дедо по баба. Така што тоа беше малечко шишенце со парфем на кој што пишуваше Сара Бернар со нејзин ракопис. И тоа, и другиот дедо, бидејќи се тие баджанаци, ми беше дедо, кога ќе седнеа да разговараат, да се подсетуваат за
фронтот, за македонскиот фронт и за одењето на Солун, беше тоа една мистерија што во моите детски очи се откриваше. Толку топло, а човечки, но во исто време и толку тажно и загрижувачки, како јас растам и како треба да порастам. Тој парфем, мислам дека и сега ме служи. Значи, како да е во мене вграден, во мојот здив, во моето тело, и како постојано да ме носи со тој мирис на Сара Бернар и на сознанието дека има град што се вика Париз и дека во тој Париз таа игра на театарската сцена или во кабаре и аплаудираат по 5000 луѓе, а таа во својот танчерски занес, всушност, само ја го покажувала колку е човекот мал, колку е човекот скршлив и колку е човекот трагичен во своето битие. Тие работи мене ме водеа да ги раскажам, да ги ставам на хартија, па нека ценат читателите што сум сакал да кажам и што сум кажал. При тоа имав особена помош од сите раскажувачи. Значи, еве, например, некогашните деца, а тогаш кога јас разговарав старци, слушале дека се крие Мистон во селото Разловци и дека спие во таа и таа куќа. Но тие не можеле да сватат, па не ја викале Мистон, туку ја викале Мис Стол. Значи, сето тоа ми покажува дека приказните, што прекрасно ги има запишано некој од народното кажување, Марко Цепенков, се она автентична. Автентична вистински настан, не вистина, така. Која што патува, а која што е незабележлива толку, за разлика од многу другите работи. Едноставно, тоа сакав јас само. Так, да ги запишете непознатите нешта, нели? Да, и затоа морам на оваа книга да ја придружам уште една мала, што таа би требало да биде прва, записи за вистината, за да ги кажам луѓето. Оти за Мирослав Крнежа, јас тоа го слушав од Дончо, од Дојран. Тој беше раководител на единствениот хотел на Интерпромет во Дојран, 1970 година. Јас него го слушам со задоволство, зашто тој, искрен да бидам, ми тврдеше дека семејството на Мирослав Крлежа е од Дојранско. Кога почнало преселбата, неговите кога тргнале, стигнале пред Загреб во месец декември. Тогаш толку било ладно, дрча, тие немале шанса да влезат во малиот град, туку се вкопале во земуници. А загребчани, гледајќи го тоа, рекле, е, дојдоа Крлежите. И од тогаш Мирослав Крлежа го има своето име. Но, да додадам, кога Мирослав Крлежа беше одликуван со златниот венец на Струшките вечери, една делегација, начело со директорот Јован Стрезовски и писателите Гане Тодоровски и Анте Поповски, отидоа во Загреб, првата реплика што им ја има речено Мирослав Крлежа на тројцата македонски истакнати и големи автори била следната. Јас сум постар македонец од вас. Да, тоа ми беше исто и дел едно од, се извинувам, од прашањата. Како е можно тоа Мирослав Крлежа да е поголем, нели, постар македонец од... Затоа што он си ги приклучува, си ги приклучува годините, многуте децении, па можда и век, од кога дошле неговите. Но поставил и услов да не слушне неговата сопруга Бела. Сето тоа. Јас за Мирослав Крлежа, значи, кога ќе ги прочитате Крлежијана од Ченгич и кога ќе ги прочитате сите други пишувања, останувате фрапиран од величината, велелепството
и раскошноста на неговиот талент. И тука можете да најдете зрнца од неговата автобиографија. Всушност, он е мобилизиран српски војник, кога дошол во Скопје, се сместил во хотелот Балка, во хотелот да Бристол, се сместил. Меѓутоа, кога е изрекол оваа реченица во знак на револ, веднаш бил затворен и осуден на смрт. Но утредента, кога требало да се реализира неговата одлука да биде стрелан, некој умен офицер тоа не го дозволил. Јас действието точно на тој момент до тука го пренесувам на брегот од Брегалница и да не откривам натаму што се случува. Тоа го оставам на читателите, така, секако. Но и ве, нели, разказите се базираат на вистински настани, на вистински, нели, личности, искомбинирани со вашата, нели, имагинација. Е, сега, јас ја прочитав книгата и искрена да бидам, ми беше тешко да проценам што е вистина, а што е ваша имагинација. Како успеавте така да ги вклопите? Мислам дека е тоа резултат на моето многу годишно носење во себе на настаните. Јас можам да ви откриам, да ви го откриам и да ви го кажам следното. Сега, во прилогот Колибри на дневниот вестник Нова Македонија, оди моја серија на раскази, посветени на детството на Блаже Коневски. Како за овие раскази, како за овие раскази, што го земам автентичниот лик и само една искра од неговото паметење од детството, што можев да ја пронајдам во многу книги. Пред се и најмногу во книгата «Разговори со Коневски» од истакнатиот македонски писател Цане Андреевски, од книгите на професорката Вера Стојчевска-Антич, на Трајко Стаматовски и други. Значи, личноста е автентична, расказот или приказната одат автентично до некаде, а потоа го завршувам така како што го завршувам, при тоа во книгата пишувам длабоко извинувајќи им се на актерите, на вистинските актери, ако нешто сум им сгрешил, за секогаш да ме опростат. Барам и во оваа прилика да ми простат. Така, вистинската определба, велите дека вистинската определба ја наоѓате кај двајцата наши големи дејци, нели, иконата Блаже Коневски и Марко Цепенков. Јас искрено да ви кажам... Е, веќе нели го спомнавте, да, Блаже Коневски. Да, јас искрено да ви кажам, мојот занает за пишување раскази го учев од приказните запишани, од авторските приказни, запишани од големиот гений Марко Цепенков. И вториот мој учител за пишувањето на проза, односно на раскази, ми е Блаже Коневски. Неговото лозије, збирка раскази, што излезе прв пат 1955 година, е вистинско откритие за богатството на македонскиот литературен и говорен јазик. Едно длабоко и величествено и велелепно, раскошно, раскажувачко ткаење на приказните од биографијата на Блаже Коневски, продолжени во неговата втора книга со проза «Дневникот по многу години». Значи, моите учители се Марко Цепенков и Блаже Коневски. И двајцата прилепчани, и двајцата велелепни, исклучително значени македонски поетски кај Коневски и прозни раскажувачи кај Марко Цепенков и кај Блаже Коневски. Така. Еве, спомнавте дека од 1967 година почнувате, нели, да работите како новинар. И, нели, одите, така да кажеме, на терен и ги собирате сите тие, нели, вистински приказни од очевидци, нели, или од сведоци на сите тие настани.
Значи, почувате од 1967-та, но кога ви се роди идејата сите тие еве седум приказни да ги срочите во Прстен и Парфем? Кога ги напишавте овие раскази? Бидејќи јас како слободен репортер пишував репортажи. Значи, такво ми беше работното така. Место. Морав да се надградувам. А кога ме испратија да специализирам новинарство во Белград, мојот професор по пишување репортажа, истакнатиот и тогаш југословенски репортер Владимир Колар, ме убедуваше дека убавите книги се напишани врз автентични ликови и врз автентични настани. И јас не можев да се изначудам на неговото тврдење дека романот, вечниот роман Ана Каренина и Војна и мир се напишани како литературна репортажа. Следниот пример, он ми го кажуваше дека се случува и со романот Старецот и морето на Хемингвеј. Што тоа значи за литературната репортажа, која сега е влезена равноправно во теорија на книжевноста, односно теорија на литературата. Покрај патописот и литературната репортажа. Настанот да се случил, да постои местото, да постојат ликовите, личностите и да постои она што се случило и како се случило. Тоа ме подгонуваше мене. Јас пишувајќи паралелно неделни репортажи за заработување на платата од патувањата низ Македонија, всушност овие само овие репортажи, литературни репортажи, односно раскази, само ги потиснува во мојата внатрешност, во мојата интима, во мојата интима и во моето интимно чувствување. И кога почувствував дека треба на вистина да ги кажам, тие сами се напишаа. Едноставно ве убедувам дека сами тие беа во мене напишани, јас само ги забележав на хартија, така како што тоа го правил и Марко Цепенков. Ништо повеќе и ништо помалку. И ги понудив на читателската публика со една единствена цел. Заеднички да си погледаме во огледалото. Зашто огледалото наубаво не прикажува и не покажува сите нас. Так. А зошто приказната ја делите на приказна? Едноставно, сакав самиот да се казнам. Да се осудам, зашто толку многу децении сум ги чекал, сум ги чувал во себе, а не сум ги кажал, значи толку многу сум чекал време за да ги кажам. Како ќе беше и колку ќе беше интересно, ако тие раскази се појавеа пред 20, 30 или пред 15 години. Сосема, предпоставувам сосема, но литературата е таа да постои, да сведочи и да го кажува она што ние сме сакале или сме чувствувале дека треба да го прочитаме. Јас тоа го направив со силна желба читателите да ме видат мене, зашто пред нив со моите кажувања во расказите се оголувам до коска. Ете, тоа е тоа што јас сум сакал да го кажам, а тие да го почувствуваат. Зашто еден читател, односно литературен критичар, ми рече, е, ова е проза што припаѓа во жанрот на постмодернизмот. Му вратив, ја не знам на што припаѓа, но знам дека мене ми припаѓа, а сега им припаѓа на читателите. Но добро, Прстен и Парфем не ви е единствена книга која што сте напишале, па еве на кратко да се подсетиме што до сега се имате објавено. Јас објавив две книги песни за деца, со песните од нив влегов во три антологии, од кои една антологија е објавена на српски јазик, едната е објавена на руски јазик, потоа
објавив збирка песни за возрастни, што доживеа две изданија, но јас, она што го работев дневно и за потребите на весниците во кои јас работев, објавив и три публицистички книги. Првата е «Македонски индекс на забранети дела». Јас во таа книга, од новинарски аспект, ги забележав и ги подпротолкував сите забрани во Република Македонија што се направени во литературата, во театарот, во филмот, во расказот, поезијата и списанијата. Таксативно ги набројав. Првата, под наводници, забрана, а тоа значи симнување тивко по втората представа, е случена во 1946 година. До крајот да ги водам сите тие настани и да покажам и докажам дека системот бил кревок, та се плашил од една песна дека може да го сруши и да го промени. Следната книга ми е «Пиринска историска вистина». Јас како главен и одговорен уредник на Весникот на просветните, научните и културните работници на Македонија, тоа го направив со љубов за вечно да остани трага и да се подсетуваме сите ние дека 1944 до 1948 година до резолуцијата на Информбирото Пиринскиот дел на Македонија, окупиран од Бугарија, живееше и твореше на мајчин македонски јазик. Министерството за образование на Бугарија званично со писмо 1947 година побара заради побрзо подготвување на народот и на учениците за обединување на Пиринскиот дел на Македонија кон Република Македонија, да испрати Република Македонија 100 учители. Тоа го направи Министерството на тогашната Народна Република Македонија и испрати 100 учители во две групи. Значи, нивните кажувања на тие учители што работеа една учебна година, значи, а што постигнаа извонредни резултати во воспитно-образовната работа и во сите други активности на културно-забавен план, организирање на аналфабетски курсеви за обучување на старите луѓе македонци на македонскиот литературен јазик. Весникот Пиринско дело веќе почнува да објавува цела страница на македонски јазик текстови со одлука на Централниот комитет на Комунистичката партија на Бугарија да премине да се печати на македонски јазик. Меѓутоа, сите тие активности спласна, односно беа уништени, забранети и стопирани од новата Тодоржишковска власт за негирање, за силно асимилирање и денационализирање на македонскиот народ. Во тоа време, многу македонци од Пиринска Македонија отидоа на робија и по 20 години, а некои беа дури и тајно ликвидирани. И третата книга ми е, уредувајќи го Весникот на Сдруженијето на децата бегалци од Егејска Македонија во Скопје, не заборав, јас ја напишав книгата «Децата бегалци од Егејска Македонија во Југославија». По трагичниот настан со граѓанската војна во Грција, односно во Егејска Македонија, по крахот, што е резултат на откажувањето на Сталин, да ги помага грчките и македонските партизани во Егејскиот дел, преселувањето на македонските деца, односно не бегалци, туку прогонети од Егејска Македонија, и нивното населување во Македонија покажува и во Југославија, покажува и докажува дека тие
се сместени во Македонија, во Валандово, Битола и Скопје, во Србија, особено во Војводина, во Хрватска, особено во Црквеница и во Словенија. Ја сите тие места кај што живееле нашите, за жал, деца без детство, од егејскиот дел на окупирана Егејска Македонија од Грција, што преживеале, што доживеале и како обстојувале. Тоа се се тажни приказни, автентични кажувања, кои што ги разбудуваат и ги растресуваат сите човекови чувства и емоции. Така да, кога ќе ги слуша човек и посебно кога ќе ги чита, оставаат длабоки и трајни траги во сите наши сеќавања. Јас и тоа сакав да остани забележено. Но исто така, јас имам, интензивно го подготвам 3-4 ракописи. Едниот ракопис ми се вика Коневски од близку. Значи, македонската наука за литературата има брилјантни студии од автори, македонски автори, значи, објавено за Блаже Коневски. Меѓутоа, никој, ама никој, не се зафатил со неговата автобиографија. Так. Човековиот живот. Благородниот, исклучително тивкиот, но гениалниот, прекрасен поет и раскажувач, и јазикозналец, јазиколубец, и величествен лингвистот, светски глас Блаже Коневски, никој не го видел од она биографска страна. Искрено да ви кажам, за Вукараджич има 10-15 книги од различни автори напишано за биографијата. Истото тоа се однесува и за Лудевит Гај во Хрватска и за други автори кои што учествувале во кодифицирањето на нивните азбуки и нивните јазици, литературни јазици. Следната книга, што исто ја подвозува интензивно, е романот Глувонемиот. Романот Глувонемиот има поднаслов «Твојот нуар роман, за да го допишеш неговиот крај». Значи, тоа е роман со црна содржина, но од читателот, како експеримент, барам и оставам белина во страниците, тој самиот по прочитувањето да го напиши својот крај што мисли дека треба да му припадне на романот. И најпосле имам напишено една монографија за, нели јас, Вевчанец од Република Вевчани, треба да оставам трага и за Вевчани. Напишена ми е монографија за Васил Калајџиски, партизанско име, презиме Јаблански. Тој е македонски втор председател на Врховниот суд на Македонија, 45-46. Тој е вториот министер за правосудство на Република Македонија. Тој е политички затвореник на проколнатиот мермерен остров Голи Оток. И тој е човекот што исто така и од 938 година со група македонски интелектуалци има подпишано меморандум кој што требало Владко Мачек, представник на Хрватската селска странка во тогашниот парламент на монархијата Југославија, да го поднеси, а барањето било следно. Веднаш признавање на македонскиот национален идентитет, веднаш признавање на македонскиот народ и веднаш признавање на сите човекови права што му следуваат на слободниот човек. Значи, тоа ме обврзуваше пак да пополнам една празнина која што треба да ја доистражиме, значи, а сепак да ја кажеме автентичната вистина и за Информирото, и за Голи Оток,
но и за луѓето што страдале таму. А за последното танго во Скопје? Да. Тоа ми е збирка раскази. Последното танго во Скопје. И таму се сите автентични личности. Почнувајќи од директорот на градските кина во Скопје, па до, се, извинете, јас малку ќе се насмејам, па до некои работи, што како новинар ми се случува во Скопје. Ете, се обидов и тие личности во Скопје после земјотресот, значи, да ги пронајдам и да ги раскажам со иста таква жар за топлина, зашто такви беа, за услужливост, за коректност, човечност и пред се совесност. Јас во сите тие десетина, 15 раскази, раскажувам за совесни луѓе. За луѓе што го любеа животот и што се обидуваа таа любов за животот да ни ја пренесат на нас, помладите. Ама тогаш се случи прикажувањето на филмот на, на славниот режисер Бернардо Бертолучи, Последното танго во Париз. Тогаш дојде во мојот расказ Марија Шнајдер и тогаш се случува Последното танго во Скопје. А се случува во самопослугите снема маргарин и путер. Во скопските продавници снема долното здолниште за текстил. Го снема долното здолниште на Марија Шнајдер во филмот Последното танго во Париз. Сето тоа, јас го погледнав и видов дека нешто е, нешто треба тука да се случи и затоа кажувам што се случи. Но нека остане тајна, Последното танго во Скопје го очекуваат читателите здраве таму некаде кај септември. Така, кој ќе ве поканам во студио за таа книга ќе проговориме. А сценарио за филм? Како се најдовте тука? Тоа е некоја приказна случајности. Не, нема случајности. Јас сум човек што верувам во космички сили. Особено по мојата лична трагедија, семејна. Од тогаш јас не велам дека сум жесток, цврст, не знам, голем, мал, верник. Но верувам дека има некакви сили во просторот и во времето. Дека ништо не е случајно. Ништо, апсолутно. Се има причинско-последична врска. Ќе се послужам што го слушав тоа од Стив Тешич, србин, оскаровец, сценарист, кажувајќи за Орсон Велс. Орсон Велс вели вака: ако на почетокот од филмот покажете и прикажете пиштол, на крајот од филмот мора да пукне. Одејќи по оваа логика, јас ги градам сите мои раскази и сите мои работи. Имам напишано сценарио, но нека остани тајна. Така. Велите дека пишувањето е најтешкиот занает на светот, а животот ги пишува, најчесто животот ги пишува романите. Затоа ќе се сложам дека животот ги пишува романите, но за вас кога станува збор дека пишувањето е најтежок занает, мене не ми личи така. Да. Искрено да ви кажам, како новинар во минатиот општествено-политички систем, кога ќе кажев што сум по занимање, сите ми вика: «Ех, тебе ти е лесно. Ќе напиши што сакаш». Јас знаете како им одговарав. Им одговарав со следното. Колку години ги прашував, колку години сте во брак, ќе кажеа 15-20. Еве ви давам бел лист хартија. Напишете и писмо на својата сопруга. Бидејќи сте 15 години во бракот, убаво ја знаете, напишете и писмо. Зборот, сите се забезекнуваа од мојава жестока и тешка констатација, зашто тоа и вие, и јас, поден, и сите наши колеги новинари, тоа најмногу го чувствуваме. Кога ќе застанете пред белиот лист хартија,
ненапишан, а треба да го напишите. И тоа треба да го напишите, да биде актуелен, да биде интересен, да биде убаво раскажан, да ја зборува вистината и уште да биде читан. Ударен. Или така, гледан. Гледан, така. Или гледан. Е, тогаш се познаваат луѓето, јунаците, односно новинарите и писателите. Таа белина, кога ја стоа цел живот, 50 години сум новинар. И сега сум новинар. И уредувам ревија. Значи, кога ќе ве удири, кога ќе ве заплисни таа белина во вас, и кога ќе почувствувате еден внатрешен немир и трепет, дека треба да ја исполните, да ја изорате, ако сте орач, да, ако сте лекар, да ја оздравите, ако сте инженер, да ја изградите. Значи, замислете, толку треба да накитите, да навезите или да исткаете зборови, што страницата ќе ви излезе толку долга, толку тешка, толку мачна, но величествено задоволна и убава, која ќе го видите својот производ. И оттука тврдам дека пишувањето е најтежок за нај. Само кој што не пишувал, па макар и писма до своите сопруги, не знае колку е тешка и голема и жестока белината на белиот лист хартија. Господин Китановски, навистина ми беше задоволство што ми бевте гостин во Исконски дом. И со вас, навистина, ми е многу пријатно да разговарам, можам со часови да ве слушам, но ова е веќе крајот на емисијата. Ви благодарам што ми бевте гостин. Ви посакувам прво многу-многу здравје и исто така уште многу-многу напишани страници, подпишани од вас. Ви посакувам секое добро. За крај, односно за нов почеток, на сите гледачи на телевизија Сонце и на сите гледачи на твојата емисија Исконски думи, им посакувам, веќе почнуваат празниците. Во нас се будат чувствата на радост и задоволство. Посакувам се најубаво во следната, во наредната година. Со желба да се гледаме, да се почитуваме и на крајот ќе речам да се любиме толку колку што меѓу себе заслужуваме. Ви благодарам премногу и ви стојам секогаш на располагање. Секако со задоволство ви ме поканила повторно во студиото на телевизија Сонце. Уште еднаш и јас ви благодарам. Почитувани гледачи, ритки се луѓето како господинот Мишо Китановски, кој што, како што спомнав и на почетокот, е навистина жива енциклопедија, човек од кого што може многу-многу што да се научи. Па така исто и во оваа книга «Прстен и парфем», која што нели денес проговоривме за неа, можете, може би вака по обем изгледа мала, но се, со малку страници, но сепак таа има голема вредност, има многу-многу што да се прочита и да се научи. Доколку еве сакате да ја имате во вашата домашна библиотека, јас топло ви ја препорачувам да ја имате, можете да ја најдете во literatura.mk, да си ја нарачате и да си ја збогатите вашата домашна библиотека. До гледање, до следните Исконски думи.